Ова е семењата куќа на Горан Пандев. Два часа пред старт на мечот со Австрија, 360 степени стигна дома кај него. Неговиот татко Ристо, за кого немаше место на трибините во Букурешт со другите членови на семејството, се согласи заедно да го гледаме првиот надпревар на Европското фудбалско првенство и за неговиот син, и за македонската репрезентација. А освен што е дом, куќата на Пандев е и своевиден музеј на капитенот на репрезентацијата. За мене нешто посебно е ова топка, ова фудбалска топка. Тоа беше 2007-ма. Лаци кој ги играше Лига на шампиони беше, на Реал Мадрид Горан кој ги постигна двата, и тоа до убави голова два. И бев баш на стадион, тоа е прекрасно нешто. Христо Пандев активно ги архивира сите записи за неговиот син уште од далечната 2000-та година. Ама редовно дома се земав редовно. И нели, ако најдемо некој тие месечни списанија или неделните, знамо ти имат, ке земам и од них си купуваме тоа исто. Сепак, настапот на Европското првенство е посебен настан за Ристо. Чувството. Да се стигне на едно Европско првенство, како може да биде? Горди, поносни, убаво е. Таткото на Пандев обично ги следи важните надпревари на Пандев на стадион, како они од Лигата на шампионите. Кога е дома, вели, сака да гледа сам. Тоа го правам од малку беше Горан, почетот ста негови, и ако треба нешто да му го кажеш, тоа не беше добро, тоа беше добро. Ама он најдобро се знае, лиците нас најдобро знае и повеќе знае. Пребидејќи друштвото, знаеш како е, гужва, е, фан зони, сите викат, сите. Но вчера Ристо направи исклучок, ја прифати поканата на преварот да го гледа во ресторан. Од дома, Ристо тргна со првиот автомобил што сам го купил Горан. По ресторанот го пречекаа неговите пријатели, членови на Академија Пандев и многубројни навивачи. Во првиот половина часот на преварот, емоциите се менуваа. Од загриженост, кога во 18-тата минута Македонија прими гол. До еуфорија 10 минути подоцна, кога токму Горан Пандев го изедначи резултатот. Христо Пандев не сакаше да ја коментира играта по првото полувреме. Неговиот близок пријател, Лазар Георгиев, беше оптимист. Секој пат ќе бидем учесници. Кој што веќе репрезентација има на дух, на фамилија се направи и тај победнички дух тешко да се напушти. Това чувство јас како навивач и како жител на Република Северна Македонија го имам. Пандев ќе остават многу добри впечатоци за сите наредни генерации как треба да се понасят за државниот грип и как се играат. Атмосферата се смени во второто полувреме. Во многу поотворени од фудбал и од двете страни се редаа воздишки од навивачите на пропуштените шанси. Надежите за добар резултат спласнаа по новото водство на Австрија, а уште повеќе по третиот примен гол. Но и покрај поразот, за навивачите ништо не е изгубено. Од следниот надпревар очекуваме малку поголема ангажираност, посебно на средниот ред. Па, ние реално очекуваме победа во следните два надпревари, бидејќи вечер со Австрија изигравме добро и мислам дека ќе ги победиме и Холандија и Украина. Се радвам да ги победиме украинците и со холандјаните барам нерешено. Нормално се очекува дека може да поминеме, меѓу тоа е тешко. Како и да е, фудбалски да се надеваме и имаме шанс секако.